يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Хузаифа ибн Јаман, радијаллаху анху. Хузаифа ибн Јаман, радијаллаху анху, ка чен асхаб пејгамбери саллаллаху алейхи ва саллам, бил асхаб на пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллам, меѓутоа и чувар на тајни на пејгамбер алейхи салам. Значи, пејгамбер алейхи салам некои тајни што ги имал, му ги давал на Хузаифе. Пример, имиња на мунафици. Имиња на мунафици, емра е мунафикве. As kush nuk e ka ditë. As Omeri, as Ebu Bekri, as Aliu, as Osmani radijallahu anhu. Никој од нив не знаел имиња на мунафици. А пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллам му ги кажал на Хузаифа ибн Јаман радијаллаху анху, тој, тој, тој е мунафик. И Омар радијаллаху анху ќе одел кај Хузаифе радијаллаху анху и ќе му рече: „Ја Хузаифе, ахбирни, ma trego, кажи ми, a jam une në mesin e munafikëve?“ Бе, оди, јас сум чувар на тајни на пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллам. Пејгамбер ми се доверил. И не можам да ти кажам. Ама Омар радијаллаху анху бил многу упорен, значи многу упорен, и на крај му рекол: „Ќе ти кажам, ама веќе никому на друг не му кажувам. Ти не си на списокот на мунафици. Ти не си во списокот кој ми кажал пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллам кои се мунафици.“ Хузаифа ибн Јаман радијаллаху анху има еден паметен збор, една паметна реч. Рекол: „Немој да бидете мејитул ахја, ла текун мејитул ахја. Немој да бидеш умрен меѓу живи.“ Се полека. Mos të jesh i vdekur në mesin e gjallëve. Ја, Хузаифе, не те разбираме што значи тоа. Жив, немој да бидеш умрен, а се рачунаш, се сметаш, консидероhеш në mesin e gjallëve. Што значи тоа? Умрен, а жив. Рече, тоа значи гледаш харам пред твои очи. Гледаш одвратни работи, спротивни на шеријат, а ти само ги посматраш и молчиш. Не реагираш, ниту со срце, ниту со уста, ниту со рака. Ти си умрен, а иако си жив. Што е тоа? Тоа е наредување на добро и одвраќање од зло. Значи, овој уммет, овој уммет на пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллам, зошто е избран? Pse jemi të dalluar? Kuntum khajra umme. Allahu në Kur'an thot, në sura Ali Imran: Ju jeni ummet më të dalluar, më të mirë, cili është paraqit në sipërfaqes së tokës, кој се појавил на површината на земјата. Вие сте најдобар уммет. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Бидејќи вие наредувате добро и одвраќате од зло и верувате во Аллах.